Максим Димитриев, о Даниел, о Даниел. Дечки, сите субскрајб на Поповиќ. А, наброј ми три реки во Македонија. Охридско. Добро. Езеро. 11 октомври, празникот. Шо пукала? Баба! А, калаш. Како се вика нашата азбука? Не, немој да ме ставаш. Дечки, денеска сме во најубавиот град. Погодете каде? И денеска повторно ќе прашуваме случајни минувачи прашања за Македонија. Имаме тука еден случаен минувач. Дечко, дечко, дечко. Како се викаш? Максим се вика. Максим, одлично прашање имам за тебе. Не ја дополнувај сега, туку почни ја песната. И клафиту менке, а ке ме капела и цело Куманова кој обарода, Максим Димитриевски. Значи, денеска сум со Максим, без Максим не може да си у Куманово да правиш интервју. Шала на страна, значи, најизгласаниот град што реков за парт 2 од видеото, претходното, тоа пет прашања за Македонија, беше Куманово, така да еве сме у Куманово, си ги слушаме фановите што сакаат и одиме да видиме кумановци колку си ја знаат Македонија. Мојт? Мојт. Ајде. Дечки, ве молам, погодете што? Повторно истиот проблем. Кај што скопјани неќе да се снимат, сега ни кумановци, ганго. Е, прво прашање, што е 11 октомври? Не знам. Добро. Како се вика нашата азбука? Кирилица. Да, да, добро. Кој празник е денес? Набројте ми три реки во Македонија. Најголемата река во Македонија. Вардар. А. Вардар, добро. И уште една. Знаете ли да идам на петото прашање? Чиња, Вардар. Еве, последно прашање, прв претседател кој бил во Македонија, дали знаете? Киро? Киро Глигоров. Е, така, господине, фала ви многу. Убав ден да имате. Еве, ајде, што е 11 октомври? 11 октомври е ден на овој ослободување на Куманово. Максим Димитриевски. Прва пушка пукнала у Куманово и у Прилеп. Е, добро е. Пет прашања поставувам, колку прашања погодите, таа оценка имате. Денеска јас сум професор. Да. А, како се вика нашата азбука? Кирилица. Добро, двојка. Денеска кој празник е? Денеска е Свети Кирил и Методи. Уф, малце К. А? Климент Охридски. Е, така, добро е. А, два и пол. А, најбројте ми три реки во Македонија. Три реки. Вардар. Добро. Дрим. Добро. И уште една. Ајде да кажеме Пчиња. Ајде, готово, три реки и за четири и пол пролазна оценка, односно одличен, прв претседател кој бил во Македонија од кога е независна? Киро Глигоров. Ете, господине, тоа е тоа. Инаку денеска имаме еден многу специјален гостин кој што вас многу добро ви е познат, но го немаше некое време. Дамјан Брусли! Дамјан, зошто те немаш? Па, ќе дознаете екипа во наредното видео, така да. Досаден е, неќе да открива сега, неќе да открива. Ајде, дај да идеме дале. Брато, сакаш да снимаш? Може? Ајде. Ајде, господине. Повелете. Ајде, има, што е 11 октомври? 11 октомври, прва пукна пушка во Прилеп и Куманово. Е, така, добро е. Второ прашање имаме. Како се вика нашата азбука? Нашата азбука глаголица. Кирилица. Е, браво, браво. Добро е, добро. Кој празник е денес? А, денес е празник Свети Кирил. Не, не Кирил? А, Климент Охридски. Е, браво, добро. Три реки наброј ти Македонија. Три реки? Да. Вардар, Пчиња, Крива. Готово. И последно прашање, кој бил прв претседател? А, прв претседател Киро Глигоров. Е, точен одговор. Браво, тоа е тоа, ете, си ја знаат Македонија, бе, македонци, тоа е тоа. Фала ви многу. Ви благодариме. Убав ден. Чао, чао. Е, вакви луѓе мене ми требаат, како овој господин тука за овие видеа. Нема ни А ни Б, одма одговара, бе, си ја знае Македонија, тоа е тоа. Ама и да не ја знае, не се срами човекот од камера. Е, па ова нема да иде на BBC News. Ајде, може ли, дали си ја знаеш Македонија? Да. Ајде, брат, што е 11 октомври? Кој? 11 октомври, празникот. Ајде, тука си у Куманово, што се десило у Куманово? У Куманово се деси. Што пукнала? Баба! Бомба. Не бе бомба, не бомба, другото, вака. Баба, големо. А, калаш. Може, може, ајде, може. Ова два по една му. Фатено е. А, како се вика нашата азбука? Кирил и Методи. Како? Ајде, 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 ајде. Ајде, азбуката како ни се вика? Кири. Кири, одличен одговор. Топ, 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 топ. А, денеска е празник, така? Да. Кој празник? Свети Кири. Свети Кири. Мир. Како? Ма Методи. Нова година е денес, бе. Не бе, нема Нова година, бро. 29 или први? Да, 29 е Нова година. Да, да, да. Да, да. Добро, идеме, последно прашање. Дали знаеш кој бил прв претседател во Македонија? Ајде. А, на Никола Теслиц. Не, бе, не, не. Кој бил првиот претседател во Македонија? На Никола Павловиќ. Ајде, точен одговор имаме, брат. 15 октомври што е како празник? А тоа е школа за борци, мислам. Добро, окей. Како се вика нашата азбука? Или како забрави? Или кирилица, или како? Е, браво. Добро, добро. Денеска кој празник е? Па тоа е Денеска, денеска. Климентски. Да, да, Климентски, Климентски. Точен одговор. Добро. Ќе ти не кажуваш, сега ти не помагај. А, наброј ми три реки во Македонија. Три реки? Да. Вардар, Добро. Охридско Добро. езеро. Добро, и? И не може да се тегне. Добро. И последно прашање, кој бил прв претседател во Македонија? Киро Григоров. Господине, фала ви многу. Нема ништо. Ајде. Ве молам. Кумановки неќе да се снимаат. Леле, Кумановки неќе се снимаат. Кој сака, која знае најдобро Македонија тука? Најдобро Македонија од вас? Ама најлесни прашања. Па не, многу се лесни, еве. Што е 11 октомври, кој знае? Да. Тој е најпаметен. 11 октомври, што е? 11 октомври. 11 октомври, државни празник бе, што е? Да, ама што е денот? Денот. Што на Куманово? Ослободење. Прва пушка за Ете, готово, имаме, еден господин знае. Второ прашање, кој бил првиот претседател во Македонија? Григор. Григоров. Киро Глигоров, добро е. Како ни се вика азбуката? Како рече? Азбуката наша како се вика? Кирилица. Добро. А, три реки набројте ми во Македонија? Три? Три реки. Три реча. Три реча. Три реки, реки. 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 Вардар, Брегалница, Пчин. Ете, готово. И уште едно прашање, само се потсетам кој беше. Кој празник е денеска? Денеска на Свети Кирил и Методи. За мал. Кирил и Методи? Точен одговор имаме, Дамјан, ајде. А кој е моментален претседател на Македонија? О, не ми го збори тој. Тој го неќе ит. Не, не, не. Давкова. Кој? Никола Поповиќ. А тога не го знам. Еве го дечкото. Еве сум јас сум тоа, ајде! Многу се лесни. Ајде, што е 11 октомври? 11 октомври. Пушка пукнала. По прва пушка. Каде? Пукнала. Во кои градови? Куманово и? Знам Кратово. Добро, окей, окей, Куманово и Кратово. А, второ прашање, кој бил прв претседател, дали знаеш? Никола. Презиме? Груевски. Не, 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 Никола. Поповиќ. Добро, е, точен одговор имаме, Никола Поповиќ. Три реки дали знаеш да ми наброиш? Три реки. Да. Вардар, Охридско. Охрид и И? Струга. Струга. И Струга. Браво, точен одговор. Ајде, имаме. Точен одговор имаме. А, дали знаеш како ни се вика азбуката? Не ја знам азбука. Николица. Е, точен одговор имаме. Што ден е? Што, кој празник е денес? Еј, не го знам, бражи ми се. Јас станов сава, Свети Руски, така? Не, не, Свети. Свети Буст. Брусли. Буст. Точен одговор. Фала ти, брато. 5 од 5 имаш точен. Фала ти многу, ајде, чао, чао. Значи, еве еден респект за Куманово, многу сте болji и похаризматични од Скопјани. Значи, хаос. Буквално само што дојавме, одма снимивме видео, така да респект, Скопје не може 5 дена да го снима видеото. Се шалам, поздрав и до мојот град. Ве сакам најмногу. Дечки, малце тешко со луѓе и Дамјан не знам каде отиде. Али, дечко, шо правиш бе? Шо поправаш? Што ти е бе? Шо правиш? Абе, брат ми, да ти кажам право, цевката се дупнала. Цевката. Господине, како сте? Сакате уште едно прашање? Може. Набројте ми три планини. Корап, Кожув, Шар планина. Господине, вие сте професор по македонски. По. Не по, да. Да. Професор сте? Вистина или? Не, не, пензионер сум. А добро, дали знаете кој бил втор претседател во Македонија? Никола Поповиќ. Е, така, добро, е точен одговор. Добро, ајде да пријдеме на друг случај, минуаш, може? Брус Ли. Еј, чекајте, леле, леле. Дали го знаете вие овој тука? Денеска тука сме со? Николче. Абе не, како се викате вие, господине? Николче. Ама познат сте ми од негде. И па не знам, од телевизија. Може ме сликаш? Сликам. Чекај, од телевизија, дечко. Џамбазов беше? Џамбазов или? Џамбазов, да. Миро Кацаров. Господине, дали си ја знаете Македонија? Македонија, па да. Само овој господинот сега ги погоди сите точни прашања. Да. Дали знаете вие што е 11 октомври? Млад господине. Па да, го одбележуваме овде во Куманово, пукнала првата пушка. Ама само во Куманово или? И во Прилеп, ајде нека. Ама кај пукнала нека да ги задоволиме. Па во Куманово. Добро, значи Кумановци за Куманово. Како се вика нашата азбука? Не. Немој да ме ставаш. Ово иде како интро на видеото. Леле, леле, леле. Како се вика? Кирилица. Глаголи. Глаголица. Се шалам, кирилица, кирилица, се шалам. Океј. Ама ова ќе, знаеш како ќе го истечеш тоа? Нема шанси. Аха. Значи јас ова те викнав. Аха. Нема да ни Ај, кој празник е денес? Нели не си на работа денеска, нема. Денеска нема подкаст. Јас секако не сум на работа. Да, да, уствари. Денеска. 8 декември, Свети Климент Охридски. Добре, си ги знае празниците, домакинско дете. Три реки наброи ми Македонија, ајде. Па еве. Географија шо имаш? Кумановка доле тече. Добро. Крива река, Вардар. Ете, готово. Се гледа дека основно идел. И кажи ми, кој е прв претседател? Киро Глигоров. А втор? Никола Поповиќ. Добро, нема. Па не го знаеш? Не го знам. Па добро, втор е, кој е? Не знае ли? И ко за крај да те прашам, колку чини твојот аутфит? Прайслес. Не се прайслес, јас знам тие се 80 евра. Не се, фейк се. Кога гледа пред него на друг му лепи 100 денари, Леле. и се смирува. И? Се смирува. Ај, како, како, како? Ај, покажете, покажете. Како му ги лепи? Па, еве, сигурно има некоја лепенка. Добро? Вака. Добро, и сега? И си проаѓа. И ти Добро. трчиш по мене за И се јас сум втор, јас сум втор. Трче, трче по него, трче. И ти кога гледа, кога видиш дека му лепа. Прашања ве оценуваме од 1 до 5. Еве, што е 11 октомври? Ден на востанието на Република Македонија. Добро. А, кажете ми, кој бил прв претседател во Македонија? Киро Глигоров. Добро, како ни се вика азбуката? Кирилица. Добро. Набројте ми три реки. Во Македонија, да. Вардар, Чиња. Уште една? Помогни. Брегалница. Готово. И последно прашање, Дамјан, кој беше? А, еве, денеска е неработен ден, така? Да. Што е денес? Денеска е Свети Климент Охридски, државен празник на Република. Госпоѓа, ако верувате, од сите кумановци, се само ви одговорите точно на сите прашања, ви честитам. Фала. Марио, кај идеме? Кај? Ајде. Ајде. Максим Димитриевски. А после? Амаре праре на мен ти кере. Самет Сариевски. Капетан, о Даниел, о Даниел. А ке ме капенав, ки цело Куманова тој обаро. Максим Димитриевски. Дечки, сите субскрајб на Поповиќ. Максим Димитриевски. И после? Амаре прале на мен те и кера. Самет Салиевски. Снимај, Дамјане. Менсур. Е, добре, брато, доста ти. Ајде, чекајте да. Ајде, брато. За една кифла повели. Може? Ајде, чао. Иначе многу добро пееш, еј. Да не учиш музичко. Дечки, ете, последен кандидат имавме за пеење на песна. Куманово. Куманово. Повторно најлајкуваниот град што ќе биде во коментар. Идеме тамо да ве посетиме, така да пишувајте доле кои градови сакате да ги видите на мојот Поповиќ канал. Идеме, уште малку ни фали до 2000, па идеме до 3, па до 100.000. Така, Дамјан? Да. Дечки, тоа е тоа. Максим тука, види го. Лајк, шер, субскрајб и коментар, најбитно, кој град сакате да го видите. Рус!